преплаши, ще бединко. Е, да съм порък. Отгод се. Треба ли отговор? Е, не знам, ако отворим, ще знаем. Дойди горе на едно сладко, пък ги видим. Хайде. Динко, на Томес Кабрин. Дойди откъл учителът ни донесе порака. Свобода или смърт за Македония. Много е убав. Сега ке го извеземе, Динко. Много е убав. Повели сладко, Динко. Благодаря. Повели седми. Пред път ли го гледаш? Да. Па, кога съм вече овде да поедам доки моите, а? Добро, Динко. Си заслужил да одиш до дома. Само внимавай на сега да има аскер. А потъл дойди вамо, ке одиме къде до Марко. Добро. Ай... Ай, се здрави. На кого? Майкин син. Цял си на татка ти. Още от малечо комита. Не бери къде за мен, ами. Бате, бате. Хайде. Къде ти е пушката? Пушката ми е била, даре? Одна пушка. А куша ми, бате? Оставете го, детето, нека яде. Има време, сей ти ви каже. Нема време, майко, нема време. Дойдам само колко да ме видя. Що имаш там, бъде? Не, пусти ние. Остави го, остави го, пусти го. Ама не е за деца, не е за деца. Остави го, остави го. Вие умни. Не, майко, ова лира ти я прати учител от Гоце. За децата, да не бидат гладни и бос. Така. Ай сега се здрави. Ай се здрави. Ай. Варди се. Ти си. Вие умни да бидите. Да. Да слушате мама. Ти слушам. Ай. Ай се здрави. Се здрави. Целият град го прокопа в не... нигде. Нищо. Та е учителката Донка. Сноват много. Тука сигурно нещо ќе найдеме. Ти. На она страна. Ти. На горната. Ти. На порта. Хайде. Ти. Со мене. Записувате. Ова е край, Донке. Не можеме ни преку капиче.
долу, во килерот, има еден стар амбар. Да се засолниме тамо. Катарина, знамето. Во прашање си ти, Радо, и знамето. Ано! Оле го! Да го патиме жив, комитета! Спасени сме. Да му е благословена раката на тој што пукаше. Да бегаме ни Скапичек. Да бегаме. Да бегаме. А детето на Скапи му реков да дојде тука. После ова пукање, тој и онака нема да намени на вама. Биста, Рединко. Добро. Но кеска да се засолниме некаде. А утре, воле стати каде да мака. Да. Гоне, одвај успеав да им залажам трага. Не знам кој си, ама знаците добро ги тропне. Динко, Динко на Томе Скабрин. Јас сум врската со Донка и понатам. Динко? Да. Оно што замина со новиот учител? Да. Со Гоце? Ама што се случило? Што те подгониле? Ајде, влези. Бев дома, кај моите. Да? Бев да ги видам. Кога се враќав кај Донка, гледам куќата и обколи ласкерот. Почнуваат да ја срдисуваат. Припукав некој купати со пиштолот, а тие се зададоа по мене. Одвај успеав да им залажам трага. Јунак си добре, Динко. Инаку ќе ги фатеа како зајац. Добро, почини си. Ке ти донесам да каснеш. Сполави, јадев дом. Женен своја, ќе се напија малку водичка. Наши се. Не плаши се. Важно е дека стигнавме и дека сме живи. Дали некој не предал или некој видел кога Радон влегол во куќата, почнаа да ја срдисуваат. Повелете горе, повелете. Сигурно и знамето го носи. Па го носи, мами, како? Динко. Ти. Откаде ја знаеш врската? Учителот ми ја каже за секој случај. А нас ќе не озова за малку, ама... Ама, некој припука и ги оддалечи. Така ли е, Динко? Динко! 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 Да. И честитам на храброста, Динко.
Добро, кажа ми што се случува со тебе. Весь ден току шеташ по соба. А што да правам, сестра Марија? Доберајна не ми допушта ништо да фатам. Вели, раната да зацели. А мајка е таква и ти не треба да ја разбереш. Ете така и дал Господ и тоа ти. Е, сестро, сестро. По цел ден ја мерам собава. И животот си го мера. Знаеш, си мислам, без мајка, без татко, а ни тој што ми влезе во срцето. Сестра Марија, ако ме поврзате со организацијата, мојот живот ќе се измени. Не знам. Не знам, сестро Елено, не знам. А што можеш да му кажам на татко, а? Кажи му. Речи му, жити Бога, речи му лав два. Ќе му речам. И немој да се јадосуваш, будалче, ќе му речам. Некој тропа на вратата сигурно е татко. Динко! Елена! Динко! Елена! Како си, Елена? Добро, како си ти? Добро, како ти раката? Зацелува, уште малку. Не сум сам. Ајде, влезете. Ох, колку се радувам. Мисле, сосема сте ме заборавиле. А ти, Динко, прав комита. Здраво, Елена. Здраво. Елена, немаме многу време. Динко е дојден по тебе. Има наредба да те одведе во четата. Што? Јас во четата? Да. Токму пред малку изборував на Марија. Ако ме поврзате со организацијата, мојот живот ќе се измени. Здраво живо на сите скапи гости. Здраво живо. Здраво живо. Динко, синко. Си станал маш. Здраво живо. Ама, гали па сте намислиле да ми го грабнете детето? Е, да ви каже баба Рајна, тој што ја донесе, тој ќе ја однесе. Е, така. Благослови ме, мајко Рајно, и пушти ме да си ода. Тој што ме донесе, се ожени за црната земја македонска. Благословена биди чедо. И оди ми со здравје. Динко, нека ти биде млад девер на свршувачката со организацијата. Ете. Елена, облечи нешто преталаво. Стави ја нарамо овчарската торба. Динко, исто така ќе облечи нешто овчарско. Јагнињата се долу, па држете го патот. Катерино, дај ја торбата да видат што има внатре. А, знаме ти. Тебе. Смрт. Динко, тебе ти припадна често да го носи знамето. Стари, кој ни дојде? Здраво, Елена. Здраво. Здраво, живо, Арна. Ар. Јас сум Јане, старикот. Здраво, Динко. Добре, учителе. Ама си го кренам носот. Така изгледа, ти сум приоблечен, ето малко. Добре, што има ново? Како е долу, има ли потен? Учителе, лош. Срдисуваат. Кучи, патишта, сегде срди су вас. Тук ево, писмово ти го праќаат Радон и Донка. Ако се гладни, донеси им јаден јаден.
Ајде, седнете. Седнете, Поценка. Јоване, јагнињата во буљукот. Нашите успеле да го спастрат оружјето, пишува Радон. Вели се шират лажни вести дека турците го запренили оружјето во Банско. Па тоа е радосна вест, стари. И мене тоа ме радува. Стануваме се посилни, поорганизирани. Само овие двајца се нешто се насменуваат и се туркат. Што е, што е овие двајца? Што току се кикотите, а? Ништо, ништо, учителете. Така си се радуваме, ти станавме и ние комити. А, во тоа ли е работата? Да. Деца се уште, затоа се радуваат. А, учителе, а Елена? А? Ке видиме. Таа е женско, ама болничарка. Ке може да биде. Не чека голема борба. Многу наши луѓе ќе ги загубат животите за ослободување на Македонија. Ќе има и ранети. Секакви, ќе треба да се лекуваат. Ете тоа, така. Сполај ти, војводо. Се колнам во крвта на Јонче и на татко ми, дека верно ќе служам на организацијата и на борбата. Дојди, Динко, дојди. Ајде. Слобода или смрт за Македонија. Јоване! Бајте!